Со модернизацијата и зголемувањето на производствениот капацитет на оваа фарма, која е една од најголемите производители на свежо свинско и говедско месо, се докажува дека условите кои што се создаваат за развој на приватниот сектор, особено во прехрамбениот, даваат и ќе даваат резултати. Производството на свежо свинско месо е еден од ретките подсектори во македонското сточарство, кој во целост ги задоволува потребите. Владата и Министерството преку програмите за поддршка во земјоделството континуирано создава амбиент кој што овозможува развој на свињарството со цел зголемување на производството, но и на конкурентност, како и прилагодување на македонското свињарство кон европските стандарди и регулативи. За оваа година за 10% ја зголемивме директната финансиска поддршка за категоријата во сточарството кои што нудат развоен потенцијал и кои што имаат капацитет за развој. Овие индикатори покажуваат дека и државата и како влада трудот кој што го вложуваме сите заеднички во овој подсектор е видлив и треба да даде резултати. Владата и Министерството преку програмите за поддршка во земјоделството континуирано создава амбиент кој што овозможува развој на свињарството со цел зголемување на производството, но и на конкурентност, како и прилагодување на македонското свињарство кон европските стандарди и регулативи. За оваа година за 10% ја зголемивме директната финансиска поддршка за категоријата во сточарството кои што нудат развоен потенцијал и кои што имаат капацитет за развој. И ме радува фактот што во оваа рурална општина има вакви инвестиции и активности кои што ќе влијаат врз развојот на регионот од повеќе аспекти, како што се отварање на работни места, зголемување на капиталот на регионот, подобри перспективи за младите. Фармата Единство е пример за успех и ги поканувам и охрабрувам да продолжат со инвестирање во иднината на Челопек и на општина Брвеница. Ние ветувам дека сме гаранција за целосната поддршка која што е потребна од секаков аспект. Благодарам.